Балканот копнее по квалитетен воздух. Земјите од Западен Балкан имаат најнизок квалитет на воздухот во Европа. Градовите во регионот често фигурираат меѓу топ 10 најзагадени градови во целиот свет. Северна Македонија и Босна и Херцеговина се неславни лидери кога е во прашање загадувањето на воздухот, но не се во значително подобра состојба ниту Србија, Косово, Црна Гора и Албанија, во кои загадувањето е на алармантно ниво. Во првата недела од декември, земјите од регионот, според IQAir, беа во топ 100 земји најзагадени во светот. Од градовите во регионот на врвот беше Загреб, а по него Белград, Приштина, Сараево и Скопје. Податоците на Европската агенција за животна средина велат дека во балканските земји секоја година умираат 30.000 луѓе како резултат на прекумерното загадување на воздухот. Најсериозна состојба со загадувањето е во урбаните средини, особено во есенскиот и зимскиот период.